Вчера започна 15-тото издание на Интернационалниот детски музички фестивал Тралала. 40 млади музички таленти од 16 држави ќе земат учество на фестивалот кој ќе трае до 16 август. Фестивалот се смета за успешен промотор на Македонија и македонската култура ширум светот, бидејќи досега фестивалот Тралала е представник на Македонија на голем број меѓународни фестивали и арт манифестации, на кои се освоени голем број на награди. Со цел учесниците од странство да се запознаат со делот македонската култура, денес учесниците го посетија храмот Свети Димитрија. Станува збор за еден голем настан, значаен, многу значаен за Битола, како еден од најкултурните градови во Македонија или најградските градови во Македонија. И секако дека доаѓањето во Битола и запознавањето со целокупната култура што е поседува Битола, па и Македонија и Македонската православна црква, е настан за учесниците, за посетителите, но и за нас како народ, како нација и како црква, со тоа што ја представуваме нашата изворна култура, го представуваме нашето изворно, историско, национално и културно и црковно богатство. И на тој начин сметам дека се збогатуваме и ние, но и учесниците на овој интернационален фестивал. Мислам дека е голем настан за воопшто за нашиот фестивал и за нашиот град, бидејќи толку држави на едно место во Македонија, не само во нашиот град, се немаат собрано на едно место, значи толку држави да учествуваат на било каква манифестација. Среќен сум и задоволен што успеав да го одбележам 15-тиот јубилеј со толку гости. Среќен сум што нашата агенда е толку богата да ги видат природните убавини на нашиот град и на воопшто на нашата држава. И се надевам дека тие гости ќе си заминат од овде презадоволни од нашата гостопримливост и дружелюбивост и се надевам дека повторно ќе ни дојдат наредната година. Дел од жири комисијата на фестивалот е и Маргарита Христова. Ова значи многу и за градот, и за државата воопшто, затоа што во денешно време, кога многу фестивали изумираат, еве Тралала 15 години трае, а годинава има представници од 16 земји, на вистина прекрасни деца кои прекрасно пеат, поготово морам да ги пофалам нашите од Македонија, од Битола, кои на вистина покасно ќе прераснат сигурно во одлични пеачи и ќе представуваат нашата земја на секаден и светот. Мене ми е посебно драго кога се работи за детски фестивал, затоа што јас сум почнувала како пејач како мала на детските фестивали и знам што се тоа значи за децата и знам како тие го доживуваат ова. Странските делегации воодушевени од Битола и од организацијата на фестивалот. Вие сте еден толку музикален, толку добро намерен, пријателски настроен народ. За мојата група е секогаш задоволство да гостуваме во Битола на толку добар организиран фестивал. За нас е големо задоволство да работиме со Тони Алексовски, директор на фестивалот, кој е многу искусен во организирањето, помага и на моите фестивали во Бугарија. Навистина сме многу задоволни и сите родители се воодушевени од Битола и гостопринството во Македонија. За време на фестивалските денови, покрај музичкиот дел, предвидено е децата од странство да се запознаат со убавините и културата на Македонија, заради што за сите деца учесници ќе бидат организирани посети на Охрид и Свети Наум, Пелистер, античкиот локалитет Хераклеја и други места значени за македонската култура и историја.